Советот на јавни обвинители го одложи изборот на в.д. јавен обвинител. Заради отсуство на Јелена Догазанска Колева наместо денеска, изборот на привремен државен јавен обвинител Советот ќе го прави во понеделник. Предлогот дојде од обвинителот Ермон Незири. Дали евентуално би можело да се одложи ден-два, за да дојде колешката, да може Советот барем кога ќе излезе со став, да може секој член да си го каже ставот. Да се работи за во секој случај сериозна, ова, сериозен момент. Добро би било ние како членови на овој совет да имаме, односно, свое видување на кандидат кој што би бил предложен за таа позиција. Изборот на в.д. државен јавен обвинител доаѓа по оставката на Љупчо Коцевски, за кого владата бараше негово разрешување. За функцијата в.д. ќе биде предложен еден од деветемина обвинители во Републичкото јавно обвинителство, но на таа позиција може да остане најмногу 6 месеци. За избор пак на нов државен обвинител со шестгодишен мандат, постапката треба да ја иницира владата. Оттаму велат дека штом побараат од собранието да го објави огласот за наследник на Коцевски, јавноста ќе ја информираат веднаш. Право да се пријават на огласот имаат обвинители или судии и кривичари со најмалку 10-годишен стаж. Секој од нив ќе биде оценет од Советот на јавни обвинители, кој потоа ја информира владата. Таа одлучува кој од позитивно оценетите кандидати ќе го предложи на собранието за нов републички јавен обвинител. За негов избор е потребен глас од 61 пратеник. Зоран Јаневски, Сител телевизија.